Нашата екипа денеска во 12 часот беше сведок кога граничната полиција успеа да фати поголема група на бегалци во атарот на нивите помеѓу селата Богородица и Стојаково Гевгелиско. На нашата екипа не ѝ беше дозволено снимање во тој момент, бидејќи полицијата вршеше профилирање на мигрантите. Како што можев да забележам, значи, стануваше збор за поголема група на бегалци, меѓу кои имаше и деца. До овој момент, значи, мигрантите не се донесени овде во предприемниот шатор во транзитниот центар Виниок, бидејќи во моментов, значи, полицијата врши нивна детална контрола и сѐ уште немаме официјални податоци за тоа колкав број на мигранти се фатени денес и од каде потекнуваат. Инаку, граничната полиција како безбедносен сегмент одговорно одговара на сите предизвици. Групата мигранти кои што деновиве беше затекната и фатена на гевгелиското подрачје по укажаната прва помош и потребните намирници е вратена на грчка територија.